Припадниците на Шарената Револуција не задоволни од договорот кој вчера го постигнаа представниците на четирите политички партии, ВМРО, ДПМН, СДСМ, ДУИ и ДПА. Социјалните мрежи се преполни со коментари дека нивните барања не се исполнети и дека залудно дремеле по улиците неколку месеци. Граѓанскиот активист на Битолското движење Илија Балтовски во телефонска изјава за Канал 5 вели барањата кои граѓаните со месеци наназад ги испорачуваа воопшто не биле ставени на преговарачка маса. Во договорот вчера јас не го видов дека се вклучи како некако заклучок или како некој исполнување на барањата. Самиот состав на оние кои преговара за мене е неприфатлив лично, затоа што сметам дека во тој состав има и осомничени луѓе за кои се водат постапки и мислам дека со такви луѓе не се преговара на иста маса. Да не зборуваме за барањата кои граѓаните и граѓанските организации ги испорачуваа, мислам дека не беа ставени на маса и најважно што е, мене што ми смета во секој на целиот тој процес е нетранспарентност, односно затворањето на тие преговори пред јавност. Балтовски вели дека наредната недела ќе излезат со конкретни активности како ќе действуваат понатаму, но побара во иднина преговорите да бидат потранспарентни. На социјалните мрежи дел од шарените повикуваат да се излезе на протест пред седиштето на СДСМ и таму да го изразат нивното незадоволство од постигнатиот договор. Балтовски вели дека засега најави за такви протести во Битола нема, но не ја исклучува можноста демонстрантите да протестираат на Бихачка. Освен што не се исполнети барањата на Шарената Револуција, освен барањето за повлекување на одлуката за аболиција, коментарите се дека преговарачкиот тим на Шекеринска ја загубил позицијата која СДСМ ја имаше за време на преговорите пред правичниот закажан датум за предвремени избори 24 април. Нема да има техничка, експертска или каква било друга форма на влада, без мандат кој предходно го добила од граѓаните. Договорот од пржино ќе престане да важи два дена по завршувањето на изборите. Новиот министер за внатрешни работи во преодната влада нема да има неограничени можности за кадровски смени. Наместо тоа, новиот технички министер за внатрешни ќе има право да направи само 15 кадровски промени. Пропадна и идејата на СДСМ за цензура на медиумите. Договорена е нова комисија и двојно пониски казни за медиумите. Во однос на избирачкиот список, пак СДСМ излегуваше со бројки од 500.000 фантоми, а вчера беше договорено дека дополнителна проверка ќе се врши само на 39.502 лица.